Јавноста реков да види во Европа што се работи. Снимајте, слободно снимајте. Да дојди Снежа директорката да кажи овдека дека па нема гласање овај пат за ВМРО да има. За леб се умира, децата ми се мртви, болни дома. Директорката сабајле ни обете дека ќе ни пушти во 11 сатот социјално. Да. Не излаша, ни рече до 1 сатот, ако нема до 1 сатот, слободно дојдите овде. А нејзи ја нема. Плус, јануар месец ни го нема пуштено. Крај јануар месец немаме земено. Фебруар, марта, еве кај е. Немаме земено. Девојчето мене ми е болно, епилепсија и мозокот је оштетен. Јас немам пари да одам до Скопје да ја однесам. А таја нас ни известува на телевизија дека е пуштено социјалното. Две недели е известено. Кај ни е нас социјалното? И министерот рече пред една недела дека И министерот и дека е исплатено и дека ни се надкренати, кај ни е надкрена? Малцинството цел народ не лаже. Ако збираме шишина, не казнува. Ако збираме најлон, не малтретира. Ако крадеме, затвор не зема. Од тоа што не да живееме? Ова е срамота, дома имаме фамилија. Имаме со школа завршено, јас сум, че имам четврта година завршено. Децата ми се по четврти години завршено. Зошто никаде не вработува? Градоначалникот идеше дома, не лаже за гласови, а сега не познава. Ќе ве вработам ваму, таму, никаде никој не вработува. Ни помош, зошто помош да ми даде, нека ме вработи. А зошто Да, нека не вработи. Иди горе присило, вика, ако не гласате за ВМРО, ќе ви скратиме социјалното. Дали е тоа закон во Македонија?